Токму на овој начин бил заробен и Марко, првиот G-Freeze од Македонија на кој му е поставен GPS околу вратник, апарат за следење на неговото движење. Марко е еден од преостанатите 30-тина риса кои се уште ги чуваат тајните на македонските шуми. По цели 4 години напорна работа за заштита на балканскиот рис, на биолозите од земјава конечно им се насмеа среќата. Тие сега постојано примаат вредни податоци за начинот на кој живее Марко. Така, за само еден месец точно знаат оти на неговата трпеза се нашле 3 срни и еден зајак. Целата процедура отприлика траеше околу час и половина и од тогаш панатака тој ни праќа вредни информации во врска со распространувањето, неговиот плен, стаништата кои што ги опфаќа, каде се движи. А со помош на овој радиолокатор се одредува точниот правец за тоа каде се наоѓа рисот. Ако вистински се има среќа, тогаш рисот може да се лоцира на место во радиус од 100 до 200 метра. За поголема заштита на рисот, Европската Унија им препорачува меѓугранична соработка на сите земји во кои живее рисот. Токму таква е и соработката меѓу Македонското еколошко друштво и Сдруженијето за заштита на животната средина ППНЕА од Албанија, кои работат на проектот за спас на балканскиот рис. Презенца на Шипариште во Грбш, както ѓа... Бројот на рисот во Албанија е многу мал поради криволовот. Но без разлика, сега за сега не е потврдено неговото присуство. Може би поради тоа што шумите се исечени и на тој начин се уништени неговите живеалишта. Популацијата на балканскиот рис во последниве неколку децении е речиси доведена до истребување. Во планините на Македонија, Албанија, Црна Гора и Косово живеат околу 100 риса. Број кој за биолозите е дури и преоптимистички. Се предпоставува дека бројот на балканскиот рис најмногу е намален за време на Отоманската империја, кога ова животно се сметало за штетник и било дозволено негово истребување. Балканскиот рис е подвид на евроазискиот рис, чија популација уште поинтензивно се намалува во изминатите 50-тина години. Тогаш да ви кажам, рисот беше и помногу броен, сега поради климатските промени и тој ги промени живеалиштата. Не е толку присутен како порано и воопшто целиот дивец одива по недостапни делови за човекот, односно онаму каде што е тивко. Во Европа рисот е строго заштитен вид. Во 19. век ова животно било истребено во Западна и Централна Европа. Поради тоа сега се вршат реинтродукциски програми, кои се премногу скапи. И заради тоа не би сакале да дојде до такво нешто, пред се заради тоа што ова е посебен подвид и не можеш да го реинтродуцираш од нигде затоа што нема ваква крв, нема вакви гени, освен тука. Македонија како земја кандидат за членство во иднина има обврска да изработи акционен план за заштита, а според Законот за природа дополнително да заштити зони за кои ќе се утврди дека се од исклучително значење за одреден вид на животни или птици. Марко допрва ќе открива уште многу тајни за неговиот редок вид, кој се уште обединува некои од државите на Балканот.